Ние ги имаме земено на една година со продолжување на договорот. Излезовме на тендер, благодарение на нова локална власт, одлучија да имат јавни вецина во Охрид, да се чисти. Овдека претходно имаше јавни вецина и беа катастрофа, се жалеа луѓето. Сега во моментов ние ги работаме, има луѓе запослени што е нон-стоп се чистат. На локација имаме исто на Горна Порта две вецина и овдека три вецина. Ќе направиме и на други локации, затоа што на градот му треба такви работи. Ево, сега ние работаме некое време. Горна Порта ги отворивме пред месец дена, овдека ги отворивме пред два дена. Сите што се дојдени гости се презадоволни од хигиена, од услуга. Мислам дека треба да се отворат и на други места. На Охрид ова му фалеше не знам колку години уназад. Значи, порано во бивша Југославија Охрид имаше јавни вецина на секое чоше. Откако станавме држава, ние све се затвори, узурпираа цел простор за кафани, за не знам шо, не оставаа место за вецина, а секој што барва работа му треба да имат ВЦ. Значи, ај шо ќе имат ВЦ, треба ВЦ-во да е чисто. Сите луѓе што идат према Охрид, ви кажеме прв пат да видиме вакви чисти вецина, кај што застанавме по сите бензински, да ти е грозно да влезеш. Ја мислам дека е символична, половина евро, 30 денари, не е скапо. Секаде во светов испод 2 евра нема ВЦ, кај нас, спрема нашите стандарди, мислам дека цената е кој што треба.